Добър вечер, драги гости! Добър вечер, добродойдовте! На овој свечен вечер, каде ќе ви го представил историю за Салу Соколано, преко промоции и испишени страни на книгу. Ако ќе ни биде чест да направим една музичка изведба, едно да се посетиме на настени кои ги красив нашиот град. Ово е местото кој е било центар на собирање на млади талентирани генерации и раните 60-ти години, кој е бија еден од најубавите објекти у град и пошироко. Тама се одвиваше разни спортски настани, меѓу кои се издвојуваше кошарка, каде доаѓа се врвни тимови од цела Југославија. И одржува се турнири, меѓу кои бева Црвена Звезда, Партизан, Цибона, Раднички и многу други, што за цел град представува големо доживување. Се одржува и многу културни манифестации, игранки и забави. Се одржуваше и избор на убавица на Кумано, а за прв пат беше изберена Мица Бирбашка на доктор Бирбаша мајка. Благодарам. За игранке има многу да се збори. Сви ми од понеделник до петак живе смо и чекајќи ги суботи и неделе, тамо се играше и пееше, ама туј се наваѓа смо и многу симпатии, љубав и некој завршива и у брак. Еден од нив јас сам тој. Што да право, судбина таква е. Има среќу да меѓу многу учесници биду и ја, боксираја сам и доби прву награду во Македонија. А после боксира смо у другу лигу група Југ, као најболи у Македонија. Тоа е било стара Југославија. Многу ме испуняше и песма, и играње, и тој добиваше први награда. За првот ги испоја еден бакниш и еве сега го гледам сцену на коју беше сцена још увек плени. Спомени су још неизлитени и љубав од срце што ги добиваш преку мелодија. Само на сви нас многу ни е жал што е Сала у лошо стање, па мислу дека Кумано е бија хуман град, а сега на дело ќе го покаже својот хуманост и ќе да принесемо сви да го обновимо нашу Соколану у светло како што е некад била. Времето у кое живимо беше многу убаво, а још поубаво беше младоста. Па иако е прошлост, пуно е с незаборавни успомени. Тој беше забавно и непоновливо, а со све срца сакам да ги виду Салу још поубаво, за да го оставимо на млади идни генерации како Аманет, да го чував и се забавјав на исти начин како и нас. Ми Кумано се разликуемо од сви други с карактеристичен интересантен говор. Сви кумановци, кумановскиот език по тоа е шегобиски и дружење. Горди сме на овој град, горди сме што смо кумановци. А да се запише све овој у ваше срце, отворете и прочитете книгата која овој вечер се презентира. Да се заблагодарим на сви гости и сограѓани, а посебно градоначалникот Максим Димитриевски, што не удостои со вашето присуство. Благодарам. Еден бакнеш песни рој, еден поглед безброј сни, моите желби немат број,
što me pleni, ljubi me ti. Nova nade, srca grej, štom ke stajiš, oči dve, tvoj od pogled, moje plet, štom go pleni, ljubi me ti. Nema tajni ova mala sreća, da te ljubam, zar to ne je se, i da postoji ova mala nežna nadež, za jedan tvoj mal sramežljiv bakneš, jedan bakneš pesni rod, jedan pogled bezbroj sni, moj te želvi nemat broj, što me pleni, ljubi me ti. Tajnivo ova mala sreća, da te ljubam, zar to ne je se, i da posti ova mala nežna nadež, za jedan tvoj mal sramežljiv bakneš, jedan bakneš pesni rod, jedan pogled bezbroj sni, moj te želvi nemat broj, što me pleni, ljubi me ti, što me pleni, ljubi me ti, što me pleni, te ljubam ja. Почитувани гости, драги сограѓани, подржувачи на комановската традиција, добре дојдовте на промоцијата на книгата 90 години со колана на авторот Маријан Стошевски. Започнавме со музичка нумера од незаборавните игранки во Соколана во 60-тите години во изведба на познатиот кумановец Симеон Бојаджиевски. Оваа година се навршуваат 90 години од завршувањето на изградбата на овој монументален објект, кој представува еден од културните и спортски обележја на наше Куманово. Ова место е значајно за кумановчани, место каде се соединија желбите и амбицијата на многумина, каде дојде до израз сплотеноста и заедништвото. Овде поминаа бројни генерации, овде не беше важна возраста, туку силната волја да се покаже нешто повеќе и да се успее. Соколана вистински живееше и дишеше во духот на едно убаво и квалитетно време, кога културниот, забавниот и спортскиот живот беа на високо ниво. Почитувани, промовирањето на ова значајно дело за нас, за Соколана како историско обележје на Куманово, е под покровителство на градоначалникот и Советот на Општина Куманово, кои со задоволство го помогна незиното создавање. Го поканувам Максим Димитриевски, градоначалник на Општина Куманово, да ви се обрати. Повелете. Почитувани сограѓанки и сограѓани, драг Маријан, ценети гости, голема е честа вечер во овде да се биде со вас, да гледаме и да видиме нешто конкретно после многу години за нашата Соколана. На ова место овде и во зградата зад мене е проткаена спортската историја на нашиот град. Но проткаени се и везовите на културата, традицијата,
желбата за создавање и творење на сите полиња, но првенствено и многу силни контакти и врски кои што ден денеска се чувствуваат низ аурата на Кумано. И навистина, вечерва јас за прв пат во мојот живот имам трема. Трема не затоа што не знам да зборувам, тоа на нас политичарите најлесно ни оди. Трема затоа што зборувам пред многу луѓе кои што се вградени во таа наша кумановска, македонска, но и екс-југословенска историја. Пред неполни три години дојде Маријан кај мене, вели: градоначалник, ти си нов, ги познаваш работите, доби апсолутно мнозинство од граѓаните, голема подршка, но уште поголема одговорност. Ајде да се обидеме да ги вратиме спортските објекти таму кај што припаѓаат, на тие на кои што им припаѓаат, на граѓаните на Кумано. Велам: Маријан, тоа е долга мисија. И на тој пат ќе се соочиме со голем број на проблеми и уште поголеми обструкции, знаејќи ја генезата како овие објекти од една светлина се претворија во нешто во што личат денеска. Но сепак успеавме. Ти благодарам, Маријан, за мотивот, но ви благодарам и на сите за несебичната подршка која што ја дадовте сите овие години. Како граѓани, како луѓе кои што си имате вградено. И ете, денеска ја имаме и Соколана, ја имаме и спортската сала, го имаме и градскиот стадион, го добивме и стрелиштето, иако за жал таму не постои повеќе ништо, а се бориме за двата спортски терени до спортската сала, големиот некогашен стадион на ЗИК и помошното игралиште, и ќе дадеме се да ги вратиме таму кај што припаѓаат на сите нас на градот. Но воедно превземавме обврска. Покрај тоа што тие кои што најдобро го знаат тоа, тоа се новинарите, да напишат убав пишан збор и да остават траен белег за днив, се обврзавме да ги ставиме во функција овие објекти. И мојата мисија, како татко на градот и менеджер на градот кој што е добил вашата подршка, е токму во таа насок. Во рамки на нашиот скромен обштински буџет, да изнајдеме средства за засето ова што го гледаме тука, повторно да го добие сјајот. И сакам вечерва пред сите вас овде да кажам отворено дека, благодарејќи на Агенцијата за млади и спорт, успеавме да обезбедиме 7,5 милиони денари за реконструкција и партерно уредување на Соколана, а веќе до крајот на следната недела ќе биде распишана од нивна страна тендерска постапка. Јас се надевам дека следната промоција ќе седиме овде на ова место на комплетно реконструирано партерно уредување и овие две постоечки игралишта во дворот на Соколана. Дополнително обезбедивме уште 12 милиони денари за фазна реконструкција на спортската сала, а Обштината со собствени средства изработи проект кој што чинеше повеќе од 30.000 евра. И тој е готов, завршен е, чекаме можност, целата реконструкција чини околу 4,5 милиони евра, на постоечката сала и изградба на таква иста, некаде помеѓу 7 и 8 милиони евра. И бараме начин како да дојдеме до средства, посериозни средства, да влеземе и таму. И да тргнеме чекор по чекор. Јас знам дека не можеме работите во нашиот град да ги промениме преку ноќ. Знам дека не можеме да ја кренеме спортската инфраструктура, која што беше запоставена и оставена на поединци, да се растуре и уништува со години и со децени. Но знам дека паралелно со тоа во Куманово се создава и дополнителни спортски капацитети. Благодарејќи на предходниот состав на Советот и мојот предходник Дајмановски, кој што сакам вечерва да го спомнам овде, ние го имаме тој атлетски стадион таму
еден од најмодерните во државата и дополнително најубавиот градски базен во државата. И ќе продолжиме да вложуваме и инвестираме. Затоа што нашата цел е да го видиме конечно вистинскиот сјај на Соколана, да ја трансформираме во колевка на спортот на нашиот град, каде што ќе биде содржински опфатена целокупната историја на спортот на Куманово, Кумановско, сите кумановчани и сите оние кои што продефилирале овде. Денеска ми се јавија поголем број познати лица, слични на вас, кои што некоја се занимавале со спорт и поминале овде. И беа горди, горди на онаа што денеска се представува и презентира пред сите нас. Ти честитам, Маријан, од срце. Ти посакувам да продолжиш така. Голем ентузијаст си и јас лично се гордеам што имам таков сограѓанин. Да сте ми живи и здрави сите и сложно да продолжиме напред. Една господја ми рече тука во првиот ред, вели, градоначалник, Кумановци ќе соберат сами пари ако треба да ја дигнат повторно Соколана на нози. И ние веќе собравме средства и порачаме проект за реконструкција на таа зграда. И јас верувам, ако работиме упорно, ќе го видиме на изиниот сјај час поскоро. Ви благодарам уште еднаш. Приказните од Соколана на бројни генерации пленат со посебна топлина, близкост, другарство кое се памети цел живот, спомени кои никогаш нема да изблетат, години кои никој не може да ги заборави и избрише, зашто царуваше човечност, љубезно подадена рака за секого, насмејани ликови кои има отворено срце и чекореа напред кон остварување на своите цели. Сакам да ви го представам Соколанското дете. Како успешен кошаркар на ДТВ Партизан. Во богатата клубска историја со својата игра, дал голем придонес, зголемувајќи ги успесите на екипата, а бил и член на младинската репрезентација на Македонија. Вечерва овде пред вас во улога на рецензент на книгата. Душко Ивановски Боби. Повелете. Добро вечер, Кумановци. Ја не сам политичар и не може да кој убаво да зборува како нашиот градоначалник и извинявам се ако нешто ја погрешу. Што да се каже? Јас со објект Соколана другарују веќе 70 години. Памту 70 години, а малко сам и постар. Пошто сам роден на 100 метра од Соколану, а сега живо па на 100 метра од Соколано, само малце десно. Значи, 70 години ми свак ден се гледамо со објект и се подсетимо еден на друг што е било и како е било. Много има да се збори за Соколано. Много емоции. Много случки. Ајде да почнем од почеток. Како што кажа презентерка, ја сам соколанско дете. Навистина сум соколанско дете, пошто памто од своји 5-6 години, парк Соколански двор и Соколана ми е бил втор дом. У двор трчимо, у парк се одмарамо. Навечер чекамо термин да тренирамо. Сетјам се на едни моменти кад објект постоеше, а надвор околу беше се трава, а ми деца по цел ден играсмо футбол. Веројатно постари знаев што е Демир Боза. Тоа е една топчеста 5-6 милиметра трава која има боцке и имаше го на повише место по двор. Играјќи, трчајќи по прталиву топку, так немаше овие топки како се што деца може да ги имав, направени од женски чарапе, трчимо горе-доле, и ако некој случајно налети на туј боцку, а знае се постари ако су доживеле какав е тај бол. Тоа е нешто слично како денеска да се малку и нашалиме во овој тмурно време како корона. Тако е личеше. Тој су тие детски моменти. После тоа почнавме со озбилни тренинзи во Соколана,
тоа беше еден живот. Гимнастик, кошаркари, ракометари, ракометарки, боксери, пимпонгари, дизачи на тегови. Нема што не поминало ни за оваа соколана. Со 13,5 години учествувал на кошаркашки турнир 1959 година и како најмлад учесник добив награда тренерки. Тоа беше еден голем потик за мене за понатаму. И да ви кажам, тоа беше единствена награда во моја кариера, во моја кошаркашка кариера. Моето живење со Соколана ја паметам најинтензивно за време на кошаркашките зимски турнири што се одржуваа тук. Во една еуфорична атмосфера, голем број гледачи, убави утакмици, борбени утакмици, се гинеше на терен. А посебно беше мотивација да се игра со познатите југословенски екипи што доаѓаа тука секоја година. Црвена Звезда да гостува во Куманово, Раднички Београд да гостува во Куманово, Бора Чачак да гостува во Куманово со тие репрезентативци на Југославија. И да се соочиш, да играш со нив, тоа беше еден мотив страшен, бар за мене и ја мислам за моите колеги од клубот. Ние губевме доста добро резултатски од тие екипи, но мотивот беше голем да можеме да дадеме кош, да бидеме поблиску до нив и да видиме каде сме и до каде може да отидеме. Ова време, ја мислам дека беше можеби најсветло време за Кумановскиот спорт, за Кумановската кошарка. И по завршување на тие земски кошаркашки турнири, за кои се велеше дека тоа е оаза на кошарката во бивша Југославија, тоа го имам читано во Белградски спорт, кога нигде не се играше кошарка, кошарка се играше во тие зимски студени денови. Има сеќавање на многу познати личности, кошаркари, светски играчи, Цветковиќ, Славнич, Чермак, уште кој не беше тук. Сакам да потенцирам дека тука доаѓа и големите тренери Жеравица, Аца Николиќ. Една прилика кај нас дома, Жеравица дојде со мојот постар брат, бидејќи они се знае од Београд. Таму Мице, брат ми е Мице, роден брат ми е Мице, Ивановски Милорад Мице. Тој студираше во Београд и таму нормално се запознале. И доаѓаше тука кај нас во мојот стар дом, што кажа 100 метра од Соколана. Се сеќавам, седиме во кујниче, и мајка ми му носи сладко и вода. Дали беше тоа сладко од Дуња, мирише многу уште, ја се уште го чувствувам тој мирис. И тој го проба сладкото и вика: "Леле баба Дано, вакво нешто не сум јала во живот." Тоа ми остана во сеќавање и никогаш нема да ми се избриши. Имало многу случаи, многу убави моменти и лоши моменти, нормално. Имало повреди, имало секакви работи, имало и дури тепачки помалку по некоја штука Соколана. Но се на се Соколана го носеше живот, спортскиот живот во овој град. Не сакам да должам. Во книгата 90 години Соколана, монографија што изведе Маријан Стошевски, аз би сакал лично да му се заблагодарам на неговиот труд што го има направено за да ние денеска бидеме сведоци на такви информации, такви детални информации што стварно зачудува. На вистина трудот е
преголем и му благодарам на тоа. Како што кажа градоначалникот, денеска се наоѓаме пред овој објект, го гледаме сите како и што е. И мене ме радува фактот што денеска чувме дека се прават напори ова здание. Знаеме што значи за Куманово. Ќе биде, ќе се трудат луѓето да му го вратат ликот. А јас апелирам и да се обидат да го вратат после тоа животот, спортскиот живот што тука се одвиваше. Нормално, не може тоа да биде како што било некогаш. Но тука би сакал од сабајле до вечер да гледам од сите генерации на деца како трчаат во Соколана и надворот Соколана во овој прекрасен двор. Затоа, мој апел е нека нашите првенци од градот Куманово направат труд, не жалејќи се себе, да успеат да го направат тоа. И јас како допринос на ова би сакал да дадам една идеја. Отворете една сметка. На која сметка сите ние кумановци по 100 денари дали, по 10 денари, по 200, по 1000 денари, кој колку може преку телефон да даде придонес за да може ова Соколана поново да светне. Ако пред 100 години, тоа е еден век, во времето кога Куманово било 8 до 10 000 луѓе, успеале со нив ентузијазам, желба да се направи овој објект. Денеска, кога имаме преку 100 000 жители у Куманово, ја мислам е 100 пати полесно тој објект да се обнови и да го видиме во право светло и да се гордееме со него. Ви благодарам. Цели семејства долги години се грижале за развојот и одржувањето на овој спортски храм. Дозволите ми да се подсетиме и да ги споменеме грижливите чувари на овој објект. Лично јас сакам да одадам почит кон моето семејство, моите прабаба и прадедо Коста и Славка, кои 33 години од својот заеднички живот поминаа токму овде, со своите 4 деца. Секако одавам почит и на сите останати семејства кои што продолжија да се грижат за Соколана и кои што го продолжија нивниот добар пример. Љубовта кон ова убавица, која им беше втор дом, ги направи сите овие луѓе вредни домаќини, без кои неуморните спортисти не можеа. Од причина што ги сметаа овие луѓе за своји втори родители. Го најавувам најуспешниот гимнастичар во историјата на Куманово. Со овој спорт започнува да се занимава уште од мали носе, а талентот дошол до израз преку успешните настапи на домашната и меѓународната сцена. Се гордее со освоениот бронзен медал на Балканијата. Новица Трендафиловски ќе ви се обрати. Повелете. Добро вечер, граѓани. Добро вечер, спортисти, добро вечер на спортски работници и сите останати. Како Марјан што најави, еден од најуспешни спортисти, Марјан велеше и легенда на кумановскиот спорт. Јас велам, не само јас што сум легенда, и сите спортисти што поминаа во Соколана, сите тие се легенда на овој спорт. Публиката што доваѓаш, и тие беа легенда на спортот. Самата сала исто така представува легенда на оваа поднебе. Да кажам неколку зборови за салата. Тоа е историска историја на овој град, значи која во тој период значи беше убавица на овој дел. Јас како прво македонче влегов во репрезентација на Југославија. Прво македонче од маршката гимнастика. Да. И бев финалист на партер, бев 8-ми, инаку 16-ти бевме 16-ти во укупен пласман, а трето бевме екипна.
trećo mesto. U Slovenija vlegov tamo na natprevar što osvoji 4 zlatne medalje, vo mladinci jedna srebrena i bronze. Znači nije vo gimnastike, imame 6 pravi. Po tije 6 pravi, u srceto na gimnastika, mislim na Jugoslavija, im odnesovme pobeda i bevme togaš državni prvaci, ekipni na Makedonija, u Jugoslavija. Ja 25 godini ne sam prošao v ova sala, ne sam dojden, svega prv pat. I blagodaram što bev pokane da dojdam. Tako, gradonačelnik go pozdravujem. I to je malko se baveće so sport. Da, neka napravi inicijativa pojaka malko, pobrzo, zato zašto pomina 3 generacije u sport. Naprimjer, 30 godini već pomina, po 10 godini, 10 godini, 10, 30 godini. To ne je jedna generacija. Ako i ova generacija pomine, znači nekako legendite će se izbrišat. Nema da se sećavat ni našite deca, ni učenicite, ni tako ako može malku da bide pointezivno. Tako, blagodaram da ste živi i zdravi site za mnogu godini i da se vidime povtorno. Da smo. Prijatno. Верувам дека на сите оние на кои Соколана им беше втор дом и кои живееле во времето на развојот и културните и спортските успеси кои се создаваат токму овде, се уште со насмевка и воскит се сеќаваат на прочуените забави овде во Соколана. Следува уште една музичка точка во изведба на Симеон Бојаджиевски. Zašto me ostavi i me obliso taga, deka srećna zaboravi, beše so mene ti. Koj li sreća mi otkradna, srce to ti go grabna, sega znaj deka se kade, likot go gledam tvoj. Moj te misli znaj tardi se, večno me mači taga. Moja ljubov ti pake si, se ti proštevam draga. Kaži zašto me ostavi i me obliso taga. Deka srećna zaboravi, beše so mene ti. Ljubav ti pake si, se ti proštevam draga. Kaži zašto me ostavi i me obliso taga. Deka srećna zaboravi, beše so mene ti. Kaži zašto me ostavi i me obliso taga, deka srećna zaboravi, beše so mene ti, beše so mene ti, beše so mene ti. Благодарам. Бројни
Куманофчани, кои денеска се истакнати личности и почитувани во своите професии, многу добро се сеќаваат на активностите во Соколана, затоа што добар дел од своето детство и младоста ги поминале токму овде. Го поканувам доктор Владимир Митич, познат кумановец и почитуван лекар од нашиот град. Повелете. Што да ви кажу? Значи, одушевен сам, пун сам со емоција, али овдека гледам само прави кумановци, озбилно. Не ми е јасно дали само толку не има, али изгледа само толку не има. Видите, значи, овој дело што е на мацета Стошевскога, тоа е, циљ му е да спасим од заборав. Иначе, што викаме, се ништа на минатото би го направиле своето. Значи, тоа би панувало злабок заборав, кој би се сеќавал на ова здање, еве чак и внуката на овој дедо Косто и баба Славка е тука, не подсеќаат, да го спомнеме и Дејанович, тој не е веќе, мислам дека не е жив, нели така? Исто, да. Значи, еве, сите што ги гледам овде, сите ме подсеќаат на она што минало овде. Еве го бардот на Кумановската кошарка, господинот Нини Ларевски. Значи, он во тоа време и кошаркар, и судија што го памети цела Југославија. Значи, он и Свето Поповски, нашиот ој муштик, значи, кој животот го помина во Велес, нормално, али беше прав кумановец и он. Значи, он судеше на овие наши овај турнири. На овие турнири суделе, значи, Обер Кнежевиќ, тој Нини ги знае подобро, Обрат Белошевиќ, значи, биле од врвот на југословенската кошарка. Значи, да не зборуваме само за тие догаѓаи, значи, Кумано е спортски град. Тоа е потврдено. Еве и градоначалникот каже дека се води иницијатива да и стадионот го обновиме, зашто да не забораеме Куманово, Кумановскиот ФК Куманово во тоа време, КСК, играл два пати во втора лига на Југославија, не на Македонија. Значи, таа генерација Бранко Лепа на гол до Джите, Шуте и овие, значи, го проставиле во тоа време Куманово. Па после со Петаковиќ 72-3-та, повторно во втора лига на Југославија, источна група. Значи, ние сме спортски град. Ракомет исто. Имавме исто настапи во втора лига на Југославија. Значи, и одбојка, Југ Торис имаше одбојка, го гледам Поповиќ тука, он ме подсетува. Значи, во сите спортови. За боксо да не збориме. Еве го Симе Бојаджиевски, се сеќавам на негови мечеви. Беше, значи, стварно умилено да го гледаш како боксува. Елегантно боксирање, на поени ги добиваше мечевите, не е бил груб као боксер. И сега не знам дали подобро пее или тогаш боксираше. Не ми е јасно. Меѓутоа, испеа две убави песни од нашата младост, нели? Само фали уште песма «Жал за младост». Оти сите сме со побелени коси и изменети. Нормално, времето си го чини свое. Да, сакам да ви кажам, уште таа песна фали. Веројатно тука е Нинко или Симе ќе ја испее, ако најдат за сходно дека треба. За Соколана, значи, можеме да се дивиме на овој објект, на господинот Коруновиќ, што е негово дело, и на дедото на Поповиќ, Антонов, кој го има направено кровната конструкција на ова зграда. Иначе, монументално дело. Зошто се играле турнири овие кошаркарски овдека? Затоа што на вистина немало. Ова бил Соколски дом. Соколски дом, направен, да го спомнеме, и овој војводата Довезенски и тој иницијативен одбор што убаво Маци ги опишува, онака таксативно се наредени сите заслужени граѓани. Еснафот во Кумано, сите давале своји прилози у тоа време. Сите. И сега ќе се прашуваме дали можеме
ja mislim, nema potreba, gradonačelnik znaje neka, nema potreba od referendumu, Kumanovci bi dale, ti je gosakav sportot. Ali, vikam, vo to vreme, znači, Esnafot bil prisutan vo Kumanovo. Така е направен и Занечицки дом у центар на град, така е направен и Ловечки дом со нивни овој пари. Значи, Куманово има своје минато, има и сегашност, и верувам дека има и своја иднина. И сега не би сакал многу да се повторувам со она Душко што го кажа. Значи, зимските турнири бева привилегија за ова соколанска мала овде. Значи, 90% од оние што се баве со кошарка бева од овој дел на градот. Значи, некаде таму од Јоко Чунгур, па нагоре, од овој Народна револуција наамо, сите, да не ги броем сите, и Джое, овамо, до Коле Оже, да не бидам банален сега да набројам луѓе. Значи, сите се баве со кошарка. За разлика од нив, оној дел што е кај болница таму, што се вика Брегалница, Шарка, Фана, што бил порано, таму се па фудбалери бивши. Е. Ваншо Старејко, браќа овие Лале и Левка и овие сите. Значи, Куманово си има своји карактеристики и навистина е спортски град и непоновлив во све. Да. Е. Значи, пак поновам, многу ми е драго што градоначалникот се веќе ангажира и ни сопшти убави вести дека ќе се возобнови ова дело. Нема да остане сениште или само во сеќавање на нас кои веќе сме поминале овој повише од пола век и она што се вика, него да и младите уживаат во овие дело овде. Благодарам. Спортистите и сите останати активни учесници кои има несекојдневна можност и задоволство да ги остварат своите соништа и да стасаат до целта, во секоја прилика беа бодрени и подржувани од верната публика, жедна за квалитетни надпревари и уште позначени успеси. На овие убави времења многу добро се сеќава и познатиот кошаркарски работник кој животот го посвети на кошарката и даде придонес во афирмирање на овој спорт и во пошироки рамки. Во Соколана на многу надпревари во дресот на Партизан прикажа игра која ги оставаше без див присутните. Миролјуб Лалевски Нини. Повелете. Добро вечер, градоначалниче, добро вечер, баш ми е драго што сте присутни тука. Маријан, добро вечер и посебно за тебе, посебно поздрави до сите присутни, и со бели и со црни коси, дами мои и господа. Маријан, за тебе браво. Ја лично мислам, ја прочитав, ама вака два-три пута бегло, ја прочитав книгата, ме има и мене. Немој, некој ке ти вика дека малко за него пишува, па и за мене малко. Ама за мене Пачко пишува книга, спортска, животно искуство, женски коцка, све помалко. Искоши, па да, ако нема од све по нешто, нема да биде интересантна книгата. Знаете, малко претера во представување, овој објект да за тебе кажав што више да се каже, да не се секираш, тоа е капитално спортско издание, да ти кажам. Не знам следеќи пут кој што ке. Сега филм треба да правиш. Доста више читање. Сега сигурно, зашто сме сите собрани овдека, за мене укратко ке кажам, нема многу да должам, да не го задржавам градоначалника многу. Јас сум дојден, односно, професор Дајлевич, некој го спомна Прегеска, тој е бил професор по физичко. На 11 или на 12 години, не се сеќавам ја баш добро, не доведе тука во Соколана. Имаше некој новица тамо, ти си млад, таа мала сала доле што беше ваша за вежбање. Тамо отидовме да вежбаме малко. Кошарка почнавме, да скратим, се вративме у школу. Ја од тогаш, па да не кажам до ден денеска, и до ден денеска, еве сам овдека, мојата младост во многу
така да кажам, активности и кошаркашки, и приватни, и се поминале овдека. Чи како сам, доста ме маваше, деда на нате, игранки. Игранки за Симе ке каже, Симе пееше, а ни не играше. Ја затоа стана малко да видите, а не, некој други знае дека и награди сум добивал и со Буба, и со други другарице бирај, кога ќе се затрчим на кудиме. Шалу. И од тогаш ја почнав да играм помалку кошарка, играв за јуниори за Куманово, иначе не сум бил некој кошаркаш, Дули Болико, кошаркаш од мене, брат му боли од мене, кажи го, Пацко, никој не го спомна Пацко, некој го знае, не, он е тамо негде у Хрватска официр, има и пуно боли, ама ја, Курнас беше. Да ви кажа. Ја на тренинзи, првите тренинзи, кад позвеја на татка ми кажу, бе, немамо топке, татко ми купи три баскета. И ја ги донесу, сви си играмо. Али кад е утакмица, мора да го давам на мене, ја ќе ги го взему топку. У ова дело што го напишал Маријан, имаме и мене на неколку места. Има за еден турнир зимски, не знам само кој, сум дал околу 30 коша. Порано кажував на овие мои пријатели дека сам толку дајал, толку, а сад ќе ги кажу на коју страницу да обрнем. Ако е 30 тога дадено, без тројке, то онда ке 40. Ако ви кажу колку ми е рекорд, то дека нечу да кажу. Так пак ќе кажете лъже. Тие зимски турнири, сега ја не паметам баш добро кој ми беше прв, ама доста бев мат. Во одбрана не играв ништо скоро, затоа играв у напад. Како? Да, ево ги таму Цаци и Доцевски. Куманово имало кошарка, ова докторот што збореше, Фефе, за Протиќ. Протиќ, ја ќе ви кажам, ева пред градоначалника, јас сам го натераја да не га интересира, он седеше тој близко негде. Дове никад не улегнаја у... Ама ја 5 дана, 6 дана са вајле, у 7 сат ја таму у твоје претобје. Он дојде к диду, доволе, како било ноќас, добро. И полека, Фефе таму викам, дај држи го, Фефе, држи го, Протиќа, да, Бог да го прости. И Проти се сложи да направимо екипу и јавља се Джарова од Скопје, и Орце Камче сакав да го земе во овој нашу екипу. Протиќ ме вика, таму канцеларио, само ти како си градоначалник, не сам улегнаја. И вика ме, Проти такој и такој, јавља се, што да правимо? Викам, ти ке кажеш, ти си татко, ако да... И добро, собираме се таму едну кафану, доваѓа Джаро, доваѓа Орце Камчев, не знам још кој од Скопје, не е важно. И сега треба да го земе в екипу, дава Орце Камче 300 илјади, не знам марке у тој време. Ја му вика малко. А Джаро ме вика пред тој у Скопје да ја навијам, а за Джаро блиски по многу линии. Джаро ми вика, фаќај га ти градоначалника, такој, а за тебе има толку, 12.000, одма ќе ви кажа, марке. Он ми вика на мене, а ја му викам, дај ги. А без кога ќе се заваше, лъже ме мене, вика, добро. И доваѓа, и не се заврши работа, затоа што Орце инсистираше, КК Куманово, каже негова фирма, Орка, да, а... Ја никако и Протиќ, и ме су грешка направима, али не е важно. Он после отиде у Ковадараци, таму ја мислам дека татко му е од таму. Зимски турнири, Душко доста кажа, ја сам учел у Скопје 5-10 години, нешто понавља, нешто пројде, завршу, нешто не завршу. И тука у
sportski, Duško, spomnamo za muški radnički, Zvezda, Partizan, Cvetković ovdje kad se zapoznao sa njegova žena, ovaj, Rada Đurić, a ne, vi pamtite, ja ne. Lepotica. Što mi vika posle cvele, kad se vidimo, oni se ostaviva. Ona se posle otide sa doktora na Bora Čačak. Ipak, kad zimaš ubavi žene, tako i kad je vidio. Ja, posle tije turniri, da ne kaže, Fefe nema u Kumanovo koji poviše znaje za sport od Fefeta, od doktora. Odmah je vika, od mene mnogo poviše. Ja sam bil, na primjer, na utakmici, direktno učesnik, bilo što, kako igrač, kako sudija, kako delegat, tako, od 400 do 500 utakmici. U bivšoj Jugoslaviji, da bideš 22, 23, možda i 24 godine, ja kako sudija i kako delegat, ama non stop u kontinuitet, treba da te biva. Novo, tako, bev primjen, na televiziji iskače Lalevski, tamo na ekran pišuje Lalevski crtička Kumanovo, znači imamo i trak, ama to je so godini tako napravljeno. Toga beše mal grad, u grad me je bravo Benini. U Kristal ima, što vi kaže, izvorna lepotice. Pa ja može li da ne bidu u žiri? A ja sam u Beograd. Faćam, završuje utakmica, ja avion i dovađam je okolo 11 sat ulazam u Kristal. A kaže, agi, nemoj da ste počuvali dok ja ne dojdu. I ja dovađam i posled, tako, nekoliko puta bef u ovaj. Ne li ja fizičko predavam, ovdje kao i Buba i ja znaje, i Tuka i Kosta i Božo Bog da gi prosi dvajicata. Tako da, za Kumanovo mi je drago, ja ki vi kažem, ja imam komaj 82 godine. Pubav grad na ovoj planetu nema od Kumanova. Kraj. Nemoj da mislite deka ove nekoj fazoni, ne. Ja sam s avion tamo ide od Velec da se spušta na aerodrom. Ja ga uvijekam, si još gdje su dojedi, kude je Kumanovo, ona mi ga pokažuje. Odmačio glavu kad dojdu sa safto, meni mi se širi pluća. Sa bajle kasanu širi mi se. Ne, nikakva demagogija, da vi kažem. Da li je dobro? Za mene odlično. Znam mnogo, znam, a poviše i mene me znaje. Za Makedoniju da ne zboru. Pa za politiku ne me bivo, ne ni zboru, zato i za košarka. Za turniri, ja tuko počnem da igram, normalno i za ovo, i tuko počnem i da sudam. I poslije bitna sudija, najmlad u Jugoslovenska liga po godini 25 imav 64. 65. tako, posle jedan Slovenac, pomlad od mene, bleze. To ne je mala rabota. Tamo da se pišu Kumanovo, sekoja sabota, od Strumicu do Ljubljanu, ja ako ne sudu prvu ligu dva puta mjesečno, obavezno. I nekad i žensko. A sakaš i žensko, mnogo da sudu. Onda sam u Makedonsku ligu. Znači, sve do svekoj ponedjelnik da ti ima tamo ime i prezime, mora nešto da vrediš. Bez obzira da li ovo ima dobro mišljenje, nema mišljenja. Važno je ja kakvo mišljenje imam za mene. Mnogo treba da vi zboru i ne pokušavam da vlegujem u nekoj detalji. Detalje da ne, ja si zboru na majčin jazik. Ima državni jazik, ne li majčin. Majčin mi je kumanovski. Drago mi je što ve gledam, da vi kaže, i ponovo da se vidimo, pokratko, da ne, jako bi zboru, mnogo ke zboru. Čovekot koji dolgi godini je istražuvaše Sokolana,
трудејќи се да ги пронајде и открие сите настани и ликови кои одбележаа едно време, кои не направија горди што поседуваме ваков храм на спортот и културата, кој треба да го чуваме, негуваме и одржуваме, и да го пренесеме на идните генерации кои ги го сочуваат ова богатство, успеа да ја овековечи Соколана, значи гради за секогаш ќе останат да живеат сите актери кои ги одиграа своите најзначајни улоги во животот и они од другата страна кои беа нивни конзументи. Авторот на 90 години Соколана, Маријан Сошевски. Повели. Почитувани гости, вака со скрстени раце ќе зборувам, како што рече градоначалникот, и јас сум доста возбуден. Имам малку трема, а и многу зборував изминатите денови по сите телевизии во државата, обидувајќи се да ја представам оваа Соколана во најбаво можно светло. Затоа што оваа Соколана беше есенција на животот во нашиот град. Во Соколана се случија многу настани кои денеска кумановци ги раскажуваат со голема почит и со голем пиетет. Јас знам дека овој објект е неистрпен за информации и собирање. Во Соколана може да се истражува уште со години, затоа што има многу ситни детали, има многу случувања и позитивни, како што рече еден соговорник, има и негативни. Меѓутоа, ние треба да се гордееме со оваа Соколана затоа што таа даваше патокас за сите генерации кумановци како и на кој начин да одат понатаму во животот. Убаво рече градоначалникот. Јас кога се видов со него во прва прилика му реков: градоначалниче, дај направи напори, врати го овој Соколану. Ќе цитирам малку сега: кумановци ќе те благосилјав. Ќе те благосија за тоа што цел живот, како што вика и мој драг пријател Војкен Попович и многу други кумановци, Соколана ни беше и друга куќа, и втор дом, и, а на некој и прв дом. И за тој ја верувам у вас. Ја и кажа и на македонску телевизија јавно, кад ме уклечива овдека уживо на линк, прашаме новинарка: што мислиш, Марине, вратена е Соколана на град, дали ќе се врати конечно стар сјај? А ја вама го кажа, викам, знам га градоначалника Максима, он е амбициозен човек и тоа што ќе га каже, нема да га погази. Ја за Соколану може да ви зборуваш многу време, али ќе скрату. У овој прилику сакаја ви да спомену многу луѓе кои се одека прошле у сви спортови и кои се дали голем придонес за развој на наш град Куманово. У кошарку. Нормално, први генерација на кошаркари: Миливо Еташевски Джони, па Бурнас, па Глигоријевич, па Саневски, па Чичконини легенда, па Душко Ивановски Бови, па Мице, па од поново време Страше Тодорович и оне туја Зоран Петрушевски, Раце Георгиевски у предходен мандат, Джое, Апо и тако даје. Од гимнастику, тој са големи великани наши спортски работници: Гоце Здравковски, Дајлевиќ, Оцко, Свето Аврам, па од поново време Бојкан, Ноце наш аз и многу други гимнастичари, кои се стварно оставиле голем трак. Гимнастика е на некој начин и колепка на спорт у Соколано и од тој почиња да се развива целокупен спортски живот у Куманово. После доаѓа и кошарка, и рукомет, мужи и рукомет жене. За рукомет жене што да се каже, тој е професор Димитар Антески, ја га поздравјам од срце, еден голем великан на наш град. Професоре, здраво живо. Рукометари се имали изваредни: Чело Черчил, Чело Трајановиќ, од поново време Аце Фремонски, Звонко Јосевски. Од женски рукомет да не зборимо, таа генерација е била феноменална. Благица Шврчо, Владанка, и он е тој да го поздрави. Владанке, здраво. Рада Крстеска и многу други рукометари и рукометарки. Па после да ги наброју женску кошарку,
Tu je profesorka Buba, profesorka Zdravo Živo. Tu je moja majka Angica. Pa tu je Sonja, None, koja živi u Jagodinu i tako dalje. Ne bi se kaja mnogo da zboru, kje skratu, zato što u interesno vrijeme, ali nadam se i veruju u našeg gradonačelnika koji do svega napravi tri mnogo kvalitetni sportski tereni u naš grad, a jedan sportski teren je, evo pravo od njene, u Dijagonalu, u tehničku školu, u sala koja treba da zasija i tu treba da tražimo novi asebi na kumanovski sport. Da ne pozdravu, da ne zabravu, da ga pozdravu mojega drugara Ređepa Ređepovskoga, našeg olimpica, Reza Dragoživo, i neka predstavlja potik od ovu Sokolanu da dobijemo novi olimpici, novi šampioni i mislim da imamo šanse to da ga napravimo. A za kraj, gradonačelniče, sve je u vaši ruke, što vi kao Kumanovci, zasukajte rukavi i ovije ljudi svi kao blagosilja i kao vi kao bravo Maksimi ulegnaje su istoriju kako prv koji si vratio Sokolanu u star sjaj. Imam jedan predlog do gradonačelnika i do Sovjetne opštine Kumanovo. 7. septembar je dan kada je puštena Sokolana od iduću godinu da preraste jednu tradiciju, da ga ovaj dan obeležujemo skromno, da se podsjetujemo da Sokolana živi, da Sokolana je dala mnogo za grad i da bude to jedan praznik na sport i na naš grad. Mislim da to može ga napravimo. Hvala za svi te sportisti u Sokolanu koji su bili gimnastičari, košarkari, rukometari, rukometarke. Hvala za jasnovsku družinu, kako što kaže dr. Vlado, koji su davali pare od džep i 7 godine su robotali mukotrpno da se napravi ovo velelepno zdanje. Velelepno zdanje koje treba da bude primjer za svi generacije. A ja da vi kažem pravo ovu knjigu, koji ga odnesu u svi škole, da stoji u kabinet, a i spreman sam na svi učenici da održu jedan čas, da ga zapoznam naši djeca, da Kumanovo ima jednu golemu istoriju, a ta golema istorija je ispisana u Sokolanu. Da ste mi živi i zdravi, da se vidimo do godine gradonačelniče kad će zasijevo je Sokolana, a sa Duška primamo obet, daj Bože, ako bide do godine, da ga viknemo svi velikani na košarku od Jugoslaviju, Dušan Duda Ivković, Zoran Slavnić, Cičko Nini, Duško, svi da prdio po jednu topku vdjeka i da ga značimo početak na nov život na Sokolanu. Hvala vi puno. Почитувани присутни, ви благодарам што бевте дел од промовирањето на ово капитално дело 90 години Соколана на авторот Марин Стошевски. Имајте пријатна вечер.